Мишко Караѓозов е еден од тренерите на Боречки клуб Балканец, кој што денеска се нагости во основното училиште Ванчо Прке, каде приредуваат една невидена демонстрација. Збор два за денешниот ден. Па, денешниот ден, согласно с програмата на Боречкиот клуб Балканец за омасовување на борењето, е резервиран за покажување демонстрација на борење по основните училишта. Еве, денес сме овде во Ванчо Прке, бевме во Тоша Арцов, наредниот, на среда, значи, оваа среда сме и во основното училиште Димитар Лахов, каде што ќе имаме иста презентација. Целта е омасовување на борењето, најмладите да видат визуелно што значи борење, да поттикнеме интерес кај нив и да дојдат да се зачленат во нашиот клуб. Да појасниме на гледачите, значи, покрај оние клубски простори во Балканец, вратите на Балканец се отворени преку овие, да речеме, истурени пунктови, школи. Колку сега има и каде? Па, покрај постоечката, значи, противпожарниот дом, постои секција во основното училиште Гоце Делчев, исто така и таму ќе имаме презентација, и во населбата Баби во основното училиште Димитар Влахов. Моментално тие секции функционираат, се планира отварање исто на секции во Карбинци, мислам во Страшо Пинџур, така беше училиштето, па за тоа накнадно ќе видиме како ќе биде. Сигурно овој интерес буди внимание кај младите генерации, а тоа зборува и податокот дека Балканец во овие младински категории постигнува врвни резултати. Да, да. Значи, Балканец на пионерските првенства, на кадетските, на младинските првенства, значи, постигнува солидни резултати, секогаш е меѓу првите, така да со постојана работа се трудиме тоа да го одржиме. Карактеристично за членувањето во секциите на Балканец во сите овие категории и во сите овие секции е бесплатно. До мене е еден од надежите на Боречки клуб Балканец, Ангел Зафиров, кога едноставно, еве, ќе го запрашам дали тој започна да се бори како овие млади сега, на кои што ти си им идол. Па да, јас започнав да се занимавам со борење уште многу мали години, исто како овие деца овде. И веќе 8 години се занимавам со овој спорт и многу сум задоволен од спортот. Супер. Раководството на Балканец прави напори да настапувате како на домашна сцена, така и на меѓународен план. Дали сум во право? Па да, во право се тие, многу се трудат околу нас, имаме многу успеси со, мислам, со настапи на турнири, многу има настапи на турнири. Сега последен пат бевме на светско првенство во Унгарија, кој таму изгубивме, но сепак е да се учествува битно, тоа е за прв пат учествуваме, па се надеваме во иднина уште ќе настапуваме. Сигурно имаш добри резултати и овде на домашните првенства. Па да, во Македонија сум прв во изборно и државното првенство и многу сум задоволен, само тоа се постигнува со многу тренинзи, напори, така се. А Балканец покрај овие тренинзи сигурно ви обезбедува и подготовки во некој од оние спортски центри. Па да, два пати бевме на припреми во Крушево и еднаш во Бугарија. Тие припреми траја од по 10 дена и таму многу напорни тренинзи имаше. Се спремавме многу добро за да постигнеме некои добри резултати и се случи тоа сега што. Во која категорија настапуваш ти, килограми? Јас настапувам на 54 килограми.